Тошо Куковски, Јове Гичев, Митко Пинџуклиски се дел од имињата на борците кои загинаа далечната 1944 година за слободата на Македонија. Во нивна чест, денес во Кратово беше положено цвеќе пред нивните бисти, на денот кога кратовчани слават 70 години од ослободувањето на градот и 70 години од одржувањето на асном. Неколкумина сѐ уште живи борци од Кратово, градоначалникот Мите Андоновски и голем број граѓани се поклонија пред оние кои го дале животот за слободна Македонија. Градот Кратово го празнува своето ослободување кое се случило пред 70 години, во присуство на преживеаните борци, на поддржувачите и почитувачите на оваа дело, значи, се собравме тука во Кратово, ја организиравме и свечена академија. На сите присутни им го честитав празникот 6 септември, им посакувам на сите преживеани борци и на нивните поддржувачи и следбеници и во наредните години да се собереме. Во рамките на прославата на празникот, во Музејот на Кратово беа отворени две изложби, една посветена на детската ликовна колонија Лазар Софијанов и тематската изложба Кратово во НОП. На свечената академија претседателот на Организацијата на резервни офицери, Ѓорѓи Малковски, подели благодарници на неколку учесници во Втората светска војна, како и на неколку институции од градот.